Растот на температурите ги врати и пожарите. Само вчера се интервенирало на 20 локации. Најголемо жариште имаше кај Кавадаречкото село Бручани. А каква е во моментов состојбата со пожарите во Македонија? Во живо вестите го прашувам директорот на ЦУК Стојан Чангелов. Господин Ангелов, да чуеме дали има во моментов активни пожари. За среќа, до сега не се регистрирани активни пожари во текот на денешниот ден. Тоа не значи дека така ќе остане понатаму, затоа што оно што можевме да го видиме оваа сезона е загрижувачки. Во месец јули имавме вкупно 210 пожари на отворено, од кои што само 7 влегоа во шума, а во август, значи само овие 14 дена, до сега имавме 201 пожар на отворено, само 4 од нив влегоа во шума. Затоа апелирам до граѓаните да бидат исклучително внимателни, бидејќи било кој мал пожар може да прерасне за многу кратко време во голем пожар. Многу посветуваме внимание на рана детекција на пожарите, брз почетен удар, како и одражување на пожарите мали. И тоа е една од причините зашто немавме многу голем број на сериозни пожари, иако досега во некои 5-6 наврати моравме да употребиме летала, во неколку наврати интервенира хеликоптери на полицијата, а во неколку наврати беа употребени и ер тракторите на дирекцијата за заштита и спасување.